Во денешното издание на емисијата Утрински зрак за наш гостинија имаме директорката на Ученичкиот дом Лазар Лазаревски од Велес, Василка Дјурчиновски. Добар ден и ви благодарам што ја прифативте нашата покана за гостување во нашата емисија. Добар ден, благодарам за поканата и поздрав до гледачите на Кајден Телевизија. Би сакала денешниот разговор да го започнеме со општите карактеристики околу за домот. Со колкав капацитет располага домот? Така, Обштинскиот ученички дом Лазар Лазаревски е воспитно-образовна институција која што ги прифаќа редовните ученици од четирите средни училишта во нашиот град. Значи Колена Делковски, училиштето Димитрија Чуповски, гимназијата Кочо Рацин и секако средното училиште Јовчето Сличков. Ученичкиот дом својот план и програма ја остварува со Законот за ученички стандард. Планот и програмата е донесен од Министерството за образование и наука и секако тука е и статутот на ученичкиот дом. Со колкав капацитет располага домот? Капацитетот е 221 ученик и во моментов е целосно исполнет. Доста познато е дека имате голем број на пријавени ученици за престој во домот. Кои фактори се пресудни за прием на учениците и во кој период од годината го објавувате конкурсот? Значи врз основа на член 27 од Законот за ученички стандард и правилникот за начинот на прием на учениците во јавните ученички домови, Министерството за образование и наука го распишува јавен оглас, значи во јавните гласила, и тоа го прави најдосно до 31 март. Пресудни фактори кои што влијаат за уписот на учениците во ученичките домови се ученикот треба да биде редовен ученик во средните училишта, да е државјанин на Република Македонија, да е запишан на наставен план и програма кои што не се застапени во општината од кој што тој доаѓа, односно неговото место на живење, а исто така да е оддалечено до местото на живење да има најмалку 25 километри и да нема организирано јавен превоз, односно да е најмалку 15 километри или да има организирано јавен превоз. Од кои општини или населени места најчесто се најголемиот број на ученици? Значи интересот е навистина голем за упис во нашиот ученички дом. Навистина доаѓаат од многу општини. Имаме ученици од над 20 општини во нашата држава. Еве јас би набројала некои имаме од Повардарија, односно Неготино, Кавадарци, Димир Капија, имаме од Богданци, од Гевгелија, понатаму имаме од другата страна Штип, Берово, Македонска Каменица, Куманово и многу други. Во кое училиште е најголемиот дел учениците посетуваат настава и со каков успех можете да се пофалите? Најголемиот број од оваа учебна година, 2015-2016 година, се запишани во Средното стручно општинско училиште Димитрија Чубовски, после него е Колена Делковски, па доаѓа гимназијата Кочо Рацин и на крај со најмал број во Јовчето Сличков. Секој класификационен период на совет на воспитувачи, значи се гледа успехот и поведението на учениците кои што е постигнат во средните училишта. Така да еве на полугодие од успехот и поведението на учениците, па мислам дека можеме да се пофалиме со добар успех, односно успехот на учениците е 3,55, што им е постигнат секако во училиштето. А што се однесува до ученичките домови, значи овде пресудно е учениците да го почитуваат кучниот ред во домот и секако воспитно-образовната работа која што се изведува заедно со воспитувачите. Во колкави групи се поделени учениците во домот? Учениците во домот се поделени по воспитни групи. Воспитно-образовната работа, согласно Законот за ученички стандард, може да се изведува воспитни групи и секако индивидуално. Воспитната група значи не може да биде помала од 20, а повеќе од 34. Во нашиот ученички дом имаме 7 воспитни групи. Како се изведува воспитно-образовната настава во вашиот дом? Воспитно-образовната работа се изведува значи со задолжителни програмски подрачја кои што ги имаме. Тоа се физичко и здравствено образование, интелектуален развој на учениците, естетско образование, работно воспитание и граѓанско воспитание. Тоа се задолжителните подрачја, но покрај овие подрачја имаме и слободни ученички активности кои што ги анимираат децата во нивното слободно време. Со какви активности го исполнувате слободното време на вашите ученици?
Така, со какви активности имаме голем број на активности. Учениците сакаат да членуваат во тие слободни ученички активности, да ги кажам. Значи имаме од спортската секција се застапени повеќе секции, еве како што е шах, ракомет, кошарка, фудбал, пинг-понг. И од тие спортски секции, заедно со својот воспитувач, она што е возможно го, значи, работат во ученичкиот дом, а секако, например, како што е фудбал, ракомет или кошарка, ни се отстапува салата, ни отстапуваат училиштето Коле Неделковски, со кој што имаме подпишено меморандум за соработка, па таму ги изведуваат оние дополнителни активности во рамките на слободните ученички активности по спорт, односно физичко и здравствено образование, и тоа навистина е многу позитивно за нас, бидејќи учениците, како што, нели, и сте запознати, секако медиумски покриено се беше сето тоа, дека учениците од нашиот ученички дом беа и севкупни победници на неколку домијади на назад поред. Освен физичко и здравствено образование, имаме и други активности. Учениците се вклучени во ликовна секција, тука е еколошката секција, да ја споменам, значи литературната секција, фолклорна секција, така да имаат голем избор учениците каде што сакаат да работат. Јас овде накратко би го прекинала нашиот разговор. Повторно сме назад во нашето студио да го продолжиме разговорот со нашата гостинка. За сите оние што покасно се вклучија во нашата програма, да подсетиме, наша гостинка денес е директорката на ученичкиот дом Лазар Лазаревски од Велес, Василка Дјурчиновски. Би сакала во вториот дел да повеќе да посветиме внимание на вашите проекти. За почеток би сакала да ве прашам кој ја надгледува состојбата на воспитно-образовната работа, кујната и останатиот дел од интернатот. Така, значи, воспитно-образовната работа, кујната и целокупната работа на ученичкиот дом секако ја надгледува Општина Велес. Овде имаме, морам да го спомнам тоа дека имаме одлична соработка и со градоначалникот на Општина Велес, господинот магистр Славче Чадиев. Исто така, имаме одлична соработка и со председателот на Советот, господинот Александар Колев. Надзор на воспитно-образовната работа исто врши Обштинскиот просветен инспектор, ева од Општина Велес, госпоѓата Македонка Виларова. Надзор ни врши Министерството за образование и наука, пред кого и што одговараме. Морам исто така да споменам дека имавме и комисија за верификација во текот на месец октомври 2015 година. Дојде комисијата со цел да ги види условите, односно исполнетоста на условите во кои што работи ученичкиот дом, каде што констатираше дека одлично функционира домот и му предложи на министерот за образование и наука, господинот Адеми, да даде решение за верификација на ученичкиот дом, така да официјално со решение кое што го добивме во крајот на месец октомври, ученичкиот дом Лазар Лазаревски е официјално верифициран. Што се однесува до кујната, соработката со Центарот за јавно здравје, здравствен дом, еве од Велес исто така на исклучително високо ниво. Постојано се прави контрола на кујната, на хигиенските услови во кујната, се прави контрола на оброците кои што се даваат на учениците. Така да, еве и наша пракса е, секогаш оброк чуваме, нели, 24 часа, се со цел да може да се утврди, нели, квалитетот на тој оброк. Така да, овде исто така би спомнала, надзор може, односно како советодавна работа ни дават Бирото за развој на образование. Сега, значи, пред два месеца беше во посета и советник од Бирото за развој на образование од Скопје, каде што извештајот го добивме некаде пред 2-3 недели. Одличен е извештајот за работата на домот, покажува дека супер функционира, согласно сите структури. Тимската работа исто е на едно доста добро ниво во домот, така да препораките на советникот од Бирото за развој на образование беа да продолжиме со работа на ист начин како што работиме и досега. Исто така и со државниот просветен инспектор, како од Велес, така, нели, и сите што се од Државниот просветен инспекторат, имаме одлична соработка. Во глобалот, значи, ние сме доста задоволни од сите оние институции кои што
нели, доаѓаат во наш надзор, се со цел да ја проверат работата на ученичкиот дом. Се надевам така ќе продолжиме и во иднина. Околу реновирањето, што е завршено, што следно го планирате за реновирање во ученичкиот дом? Така, значи се посветивме доста на реновирањето на ученичкиот дом, се со цел да се подобрат условите за престој на учениците во домот. Во претходниот период имаше промена на ПВЦ прозори и врати. Проектот се одвиваше во две фази. Едната фаза беше во 2014, другата беше ланскава година, 2015, каде што вкупно во двете фази беа заменети 40 врати од спалните соби на учениците. Имавме заменето 19 врати од санитариите, 9 прозори со термопан стакло беа ставени во спалните соби на учениците и 22 прозори исто беа заменети во санитариите, сето тоа со термопан стакло. Значи, посветуваме огромно внимание се на енергетската ефикасност да може да се подобри во домот. Други проекти кои што ги имаме реализирано, значи, се изградивме пристапни рампи за инвалидни лица. За тие пристапни рампи изградивме две, поставивме две пристапни рампи. Едната е во надворешниот дел од домот, на самиот влез, а другата рампа е во внатрешниот дел во домот, каде што има и да може, значи, да се подпрат, тука се постави и алуминиумски профили, значи зборувам за внатрешниот дел од домот, да може да им се пристапи, да им се олесни пристапот и на инвалидните лица што сакаат да дојдат во домот од било каква потреба. Адаптиравме пинг-понг сала од околу 45 квадрати. На вистина ни беше потребна и пинг-понг салата, бидејќи, како што напоменав и во првиот дел од емисијата, учениците своето слободно време го користат за домијадата, значи се надпреваруваат, се спремаат, се со цел да постигнат високи резултати. Исто така поставивме бекатонска патека во дворот од околу 16 квадрати. Планирано ни е тука да се постават и клупи во дворот на ученичкиот дом. Еве би ја спомнала и програмата интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем, каде што по втор пат сме добитници на зелено знаме и се уште сме единствен ученички дом добитник на зелено знаме. Програмата интеграција на еколошката едукација првично беше наменета за се однесуваше за училиштата и градинките, меѓутоа ние тимски во домот сите вработени ученици решивме дека мора да успееме, сакаме да го добиеме знамето и ќе вложиме се сите тие програми кои што беа за интеграцијата на еколошката едукација да си ги прилагодиме за ученичките домови, така да кога првично аплициравме, после тоа дојдоа во надзор од Министерството за образование и наука, од канцеларијата на интеграцијата на еколошката едукација. Така да и просто беа изненадени на кој начин сето тоа ние успеавме да го имплементиравме, и добивме само пофални зборови, односно тогаш ни го додели и првото знаме. Продолживме да работиме со исто темпо на работа, посветено, одговорно и еве сега од пред еден месец го добивме и второто зелено знаме и си го задржавме статусот, значи за еколошки ученички дом. Имаме навистина многу работи да зборуваме и за проектите кои што се реализирани. Еве би додала уште, значи се набавени и лаптоп компјутери за информатичката просторија. Учениците овде си го користат своето време во информатичката просторија да си ги работат оние задачи кои што си има од училиштата. Исто така овде се за информатичката во информатичката просторија се работи и по за време на своите слободни ученички активности за информатичката секција, секако под надзор на воспитувач. И значи има многу други кои што континуирано работиме се со цел да се подобри ученичкиот стандард на учениците. Библиотеката еве исто така може да ја спомнам. Имаме доста голем број на книги. Цело време, значи постојано го надградуваме и го збогатуваме библиотечниот фонд. Ги имаме сите лектири кои што им се потребни на учениците. Во нашиот ученички дом имаме застапено ученици од повеќе националности, така да внимаваме да има книги да набавуваме, значи од за сите ученици кои што се сместени во ученичкиот дом, а кои што им е потребно за да може успешно да одговорат на зададените задачи кои што им се дадени од училиште. Овде исто така
би сакала да споменам, како што ви кажав и предходно, дека работиме на подобрување на ученичкиот стандард на учениците. Следно што би сакале да го спроведеме е да набавиме набавка и монтажа на сончеви колектори, така да се со цел да се зголеми енергетската ефикасност, бидејќи веќе со промената на ПВЦ врати и прозори, започнавме да работиме на тоа да се зголеми енергетската ефикасност и да се подобрат условите. Планираме да набавиме душеци во спалните соби на учениците и тоа планираме да го направиме некаде крајот на оваа учебна година и секако да направиме и реконструкција на дел од фасадата, значи на дел од тарасите, онаму каде што има потреба во домот. Така да тоа би било некаде летниот период кога секако учениците нема да бидат овде за да може да се работи во тој дел. Минатата 2015 година бевте добитник на спомен плакета 9 ноемврско признание. Можете ли да ни кажете нешто повеќе за тоа? Дали тоа ви е повод за уште помакотрпно да работите за следната година? Па така, навистина. Значи, секако дека ни е мотив да продолжиме посветено и одговорно на начин како што и досега работевме. Ова е спомен од плакетата како што може да се види, секако и благодарницата, значи, од Општина Велес. А го добивме највисокото признание за домот кој што е основан на 19 октомври далечната 56-та година, во кој што дом оваа година беше 60-та генерација ученици средношколци, а кои што ги поминуваат најзначајните години од своите животи, трансформирајќи се од адолесценти во полноредство низ процесот на созревање и растење. Во ученичкиот дом, значи, со добивањето на ова признание само се покажува плодната соработка секако што имаме со Општина Велес, каде што домот бил домаќин на многобројни културни и спортски манифестации, а кои гости се беа дел и се беа сместени во нашиот ученички дом. Јас можам да ги набројам и големиот број на реализирани и прифатени барања кои што беа доставени од Општина Велес и кои што секако со кои што ни се подобри и градот, значи да може да далеку да се слушне секако за Велес. Еве јас би ги истакнала и некои од прифатените и реализираните барања за сместување од Општина Велес. Ги прифативме учесниците во проектот на Општина Велес со Република Франција во проектот за билатерална соработка помеѓу четирите средни училишта во нашиот град, кој што ги спомена в преска, и секако со гимназијата Алекси де Токвелј од збратимениот град Шербуљ, Октевиљ од Република Франција. Секоја година традиционално ги прифаќаме учесниците на интернационалниот фолклорен фестивал, кои што доаѓаат, кој што фестивал се одржува во текот на летниот период и секако учесниците си се сместени во нашиот ученички дом. После реновирањата имавме навистина пофални зборови и нас не прави навистина тоа горди, бидејќи сето тоа што го вложуваме, навистина има кој да ни го признае. Мислам, тоа ни е признание и мотив да продолжиме во иднина со такво темпо. Прифаќаме секакви културни учесници од секакви културни манифестации, спортски манифестации. Еве, значи, може да ги набројам и некој од нив. Прифаќање на Dream Call Вевчани, Културно-уметничкото друштво Извор Јагуновце по повод 24 мај, денот на сесловенските браќа Свети Кирил и Методи, традиционалните рацинови средби, овде морам да ги споменам. Прифаќање имавме на лице инструктори за интернационална обука за спасување на отворени води на езерото Младост. Ги прифативме учениците и менторите од збратименото средно училиште Станислав Сташица од Република Полска со училиштето Коле Неделковски, со чија поддршка се придонесе за развојот и напредување на едукативните процеси, а секако се продлабочи таа прекугранична соработка. Прифативме учесници на меѓународното отворено првенство на Македонија во кајак слалом, настан беше од меѓународен карактер и со тоа достојно се представи Општина Велес пред домашните и странските учесници. Ги прифативме гостите учесници на рекреативен велосипедски настан од Питијадата 2015. Прифативме 220 ученици и учесници на националниот настан поддржан кој што беше од Министерството за образование и наука и секако УСА, и тоа беше образовното рандеву, каде што Општина Велес исто така достојно се представи пред домашните и странските учесници. Соработката со Општина Велес во рамките, морам пак да ја споменам, на екореализацијата на кампањата Интеграцијата на еколошката едукација во македонскиот образовен систем, во кој што имаме подпишано и меморандум за соработка со Општина Велес,
така да активностите ги реализираме во договор секако со Општина Велес. Прифативме учесниците на традиционалниот меѓународен клуб во спортски риболов Лазар Паунов Ласка. Учество имаме и придонес во организацијата на првото клуб финале со воздушно оружје. Прифативме велосипедисти од велосипедската тура околу Македонија. Прифативме риболовни екипи од Србија, Црна Гора и Македонија за меѓународниот турнир во спортски риболов Цветници под покровителство беше на Општина Велес. Достојно ја представивме Општина Велес со прифаќање на риболовни екипи кои што беа учесници на меѓународен клуб Натпревар во организација на Бабу на Велес, а под покровителство секако на Општина Велес. Достојно се представивме со прифаќање на риболовни екипи од Србија, Македонија и Бугарија кои што беа учесници на меѓународниот натпревар во риболов на пливка клуб Кркушка во организација на ЗСР Бабу на Велес под покровителство на Општина Велес. Прифативме учесници на меѓународен натпревар со учество на борци од Србија, Црна Гора, Хрватска, Босна и Херцеговина, Бугарија и Македонија во организација на Центарот за борачки вештини Велес под покровителство исто така на Општина Велес. Прифативме учесници на меѓународната велосипедска трка Трофеј Димитрија Чуповски, учесници на Република Бугарија, Србија и Албанија, со поддршка беше ова на Агенцијата за млади и спорт на Република Македонија, а под покровителство на Општина Велес. Прифаќање на екипи од Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина во рамките на меѓународниот кајак клуб Вардар Велес под покровителство на Општина Велес. Во рамките на манифестацијата Велес град на културата прифативме поети учесници на поетскиот натпревар Слем поезија. Ги прифативме учесниците на Вардарската регата Гемиджи и манифестација од меѓународен карактер под покровителство на Општина Велес. Исто така под во рамките на проектот Топол културен бран прифативме група уметници од Република Франција кои што беа гости на фолклорниот ансамбл Вилазора. Имаме поддршка на ликовната колонија Папрадишки мајстори, потпишани се меморандумите за соработка и со територијалната противпожарна единица од Велес, покрај меморандумот што го напоменав со Општина Велес, е меморандумот за соработка со Средното срушно општинско училиште Колена Делковски. Исто тука, освен за сите овие прифатени барања кои што ги имаме, и соработката значи продолжува на исто ниво како и што досега. Морам да напоменам за поздравување се и успесите на учениците кои што се сместени во домот, кои што се учесници на голем број голем број конкурси, како од домашно така и на меѓународно ниво и секогаш се враќаат со награди. Многобројните активности и постигнати резултати кои што ги има овој ученички дом Лазар Лазаревски беа навистина доволно и да може да го добиеме највисокото признание, спомен плакета, односно да го добиеме тоа 9 ноемвриско признание и сега ова признание го краси нашиот ученички дом и продолжуваме посветено, одговорно, со исто па и уште посилно темпо на работа. Кажавте дека сте втора година поред добитник на зелено знаме. Вие сте единствен дом во нашата држава кој го поседува тоа зелено знаме. Може ли малку повеќе да ни кажете за начинот до кој со кој стасавте до добивката на зелено знаме? Така, за интеграцијата на еколошката едукација во македонскиот образовен систем, можам да напоменам дека сето тоа го работиме заедно со воспитувачите кои што ја реализираат воспитно-образовната работа во ученичкиот дом. Воспитувачите ги интегрираат наставните содржини од 9 еколошки теми во своите планирања и секогаш тие планирања се испраќаат до канцеларијата на екопроектот на ОХО, значи до 30 септември во учебната година. Работевме на да ги исполниме сите тие, да одговориме на 4 екостандарди кои што ги има заштеда на енергија, вода, одржување на зграда и уреден и чист еколошки двор. Така да сите овие еколошки теми од 4 екостандарди воспитувачите си ги вметнаа во своите планирања и успешно работат на имплементирање на истите. И во иднина ќе се секако ќе се обидеме да го задржиме статусот на екоученички дом, бидејќи тоа придонесува и за здрава животна средина, се подобруваат условите за престој на учениците, а секако е многу добро и секако за здравјето на сите ученици, вработени, секој што доаѓа во посета на ученички дом. Дали би можеле да планирате во проширување на капацитетот на ученичкиот дом?
Па можеме да планираме проширување, меѓутоа треба да се нели за тоа да се да размислуваме на кревање на спрат, размислуваме и во тоа поле, меѓутоа кога ќе бидат исполнети условите, кога ќе можеме да ја завршиме таа работа, секако ќе направиме и проширување на капацитетите. Интересот за упис е навистина многу голем. Имаме ученици кои што не може да, значи капацитетот е 221 и можеме само толку да примаме. Оние ученици кои што не се примени почет, мислам во првичниот список, се на листа на чекање, така да со секое слободено место листата за чекање си се надополно, мислам оние примени ученици си се каде што ќе се откаже некој ученик од сместување во ученичкиот дом од било каква причина, местото се подполнува од следниот ученик што е од листата за чекање. Така да и во наш интерес е и работиме на тоа да можеме да ги прошириме капацитетите на ученичкиот дом. За крај, дали би сакале да додадете нешто? Па навистина мислам дека опфативме голем број на сите активности кои што ги имаме во нашиот дом. Ќе продолжиме да работиме посветено со исто темпо, се во интерес на учениците. Соработката ќе се биде на исто на исклучително високо ниво со сите институции кои што соработуваме. И јас се надевам дека успесите ќе бидат и во иднина на исто ниво, значи како што си досега, па ќе работиме да бидеме значи со уште поголем број на успеси. Јас ви благодарам за вашето присуство. Се надевам се чувствувавте пријатно во нашето студио. Ви благодарам уште еднаш и јас, значи навистина ми беше многу пријатно во вашето студио. Се надевам и понатаму ќе имаме емисии, значи вака ќе соработуваме. Ви благодарам.